29. април 2021 година во продолжение на нашата програма емитуваме вести. Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој денеска ги исплати субвенциите за одржување на овошни насади. Исплатени се вкупно 411 милиони 690 илјади 721 денар на сметките на 9738 лица. Извршена е целосна неселективна исплата на сите овоштари кои се корисници на програмата за директни плаќања. Агенцијата продолжува со обработка на барањата за субвенции и со активната финансиска подршка на македонскиот агросектор, информира директорот на платежната агенција Никица Бачовски. На последната седница на Советот на Општина Кавадарци беше усвоен нов правилник за плати и други надоместоци на плата на вработените во јавното предпријатие Комуналец Кавадарци, со кој се зголемува бодот за исплата на плати и други надоместоци и тоа на даватели на јавни услуги и помошно техничкиот персонал. Образложение на оваа одлука пред советниците даде градоначалникот Митко Јанчев. Подигањето на бодовете, односно покачување на плата во Општина Кавадарци би сумирал само едно мало видување во делот на јавното предпријатие Комуналец и во делот на функционирањето на овој совет во ова 3,5 годишно работење и јас како градоначалник нормално и службите од Општина Кавадарци и јавното предпријатие. Јас сум пресречен и презадоволен пред се што како градоначалник првпат сум на оваа јавна функција, веровам некои како советници од тука сте првпат на јавна функција и пред се имаме една заедничка сплотеност во делот кога станува збор за доброто на Општина Кавадарци. Сречен градоначалник кој што во ове 3,5 години функционира со еден ваков совет, кој што разумно, објективно ги гледа работите кога станува збор во интерес на град Кавадарци и на граѓаните на град Кавадарци, односно на сите жители што ги имаме во Општината. Јавното предпријатие Комуналец го затекнавме со една прилично добра кондиционална финансова позиција, меѓутоа една лоша организација во делот на самите вработени, од делот на дел од раководните лица. Јавното предпријатие Комуналец го затекнавме со вкупни приходи од 170 милиона денари. Сега јавното предпријатие во ова 21 година предвидени вкупни приходи се 240 милиона денари. Тоа станува збор за 80 милиона денари плюс приходи на јавното предпријатие Комуналец. Не е измислена топла вода. Станува збор за благодарение на владата и на разбирањето на тогашниот вице-премиер Кочо Анджушев заедно со премиерот Заев да не дадат фитинг тарифа за постоечките централи, а тоа се негде околу 30 милиона денари. И Општина Кавадарци драстично го подигна подражувањето на јавните зеленила, јавната хигиена, износ на смет во Општината, со тоа што од некои 7 милиона денари кои што ги имаше приход јавното предпријатие, сега има над 40 милиона денари само од Општина Кавадарци. Морам да потенцирам да кажам, не постое место во Општина Кавадарци, вклучувајќи ги планинските риски села од Бошовијата, од на ниските приградски села, каде што го изнесуваме на комуналниот отпад според план програма. Се набави многу опрема, се отпочнува со изградба на пета мини хидроцентрала. Благодарение на вас, советниците, која што претходната одлука за ЈПП ја поништивме, петта хидроцентрала ќе биде собственост на јавното предпријатие Комуналец. И најмногу заслуга на сите раководители, начело со директорот на јавното предпријатие, заедно со моја општина, и службите од Општина Кавадарци, кои што се вклучија во уредувањето и подобрувањето на условите и хигиената во Општина Кавадарци. Морам лично да благодарам од прв до последен вработен на јавното предпријатие, на директорот, на мој општинар, на сите служби кои се активно вклучени во таа работа, дека нашата инициатива како совет, амбиции, како градоначалник и желба ја прифатија најмногу тие вработени во јавното предпријатие, беа активни во сите ковид мерки за спречување и справување со нив. Во 2018 година, за крај, кога дојдовме како совет и како градоначалник, да, ја подигнавме платава за некои 8-8,5%, сега ја дигаме за 10% од месец мај. Значи, од први мај веќе платава ќе им биде покачена,
регрес взимаат годишен сите вработени во општина во јавното предприятие комуналец, меѓутоа ова пак чуваме значи од ниво техничар па надолу до општ работник во јавното предприятие. Ја би сакал за 2 години ова јавно предприятие да го видам на многу повисоко ниво, со многу подобри плати, со иновативни програми за работа, кои што веќе ги спремаме здрави живи за наредниот мандат, и во делот на предпријатието да направиме олеснување на функционирањето на дневна остава. Тоа ќе го слушнете и на наредните седмици на Совет, правиме физибилити студија за поставување на полуподземни контейнери, на подземни контейнери, каде што драстично ќемо се олесни исфрлањето на смет на работниците на комуналец, на сите вработени, механизацијата ќе се модернизира, редовно се обновува возниот парк и верувате дека во цела република, можам слободно да кажам, имаме едно од најдобрите предпријатија на ниво држава. Тоа е благодарение на она што ние и нашите предходници, а и верувам понатки, добро ќе се справуваат со менеджирањето на работењето на предпријатието. Нека им е со среќа покачувањето, да ги користа за добро средства и да успееме ова пандемија да помине и да уште еднаш да правиме покачување до крајот на годината, доколку биде се во нормален ред, затоа што сепак, како што кажа и Турманджов, кога дојдовме платите беа некое минимално ниво 13-14 денари, сега веќе мислам дека под 20 или под 19 денари нема да има плата, меѓутоа и за работниците кои што го исфрлуваат сметот од дневна основа комунален, ние веќе овозможивме со правилници да имаат бенефициран стаж. Така да сите права и обврски кои што им следуваат, ќе гледаме до максимална граница да ги поттикнеме, да бидат на највисоко ниво. И ова ја би го земал, вака за крај, како заслуга на целокупниот совет и како градоначалник заедно со ова советниците на исто ниво, така да ова се реални работи, ова не е политика, не е популизам, него една заслужна работа на сите вработени во комуналец. Градоначалникот Јанчев вчера беше во посета на Винскиот музеј каде изврши увид на градежните работи за изградба на административен дел во самиот музеј. Јанчев искажа задоволство што неговата идеја уште од предизборниот период е конечно целосно реализирана. Досега Винскиот музеј го посетиле над 2000 посетители. Си го најде правото место, односно правото качи ова локација, да биде регионален Вински музеј на Обштина Кавадарци. Во минатово, многу пати претрпи ова просторија тука, во срцето на градскиот парк и до најобавите места, многу промени. Меѓутоа, мислам дека сега ова е трајна и конечна промена во Вински музеј, кој што пред се ми беше инспирација, уште во изборната кампања, кога го зборев, дека Кавадарци ќе добие Вински музеј, пошто мислев дека е необходен и е потребен за да се едуцираат и младите, меѓутоа и возрастните, а нормално и сите гости кои ќе доаѓаат со нашата историја, со нашите предци, со она што ги имаат сработено во делот на винарството и лозарството. Пред се ми е гордост и чест задоволство што успеавме ова место да го направиме Вински музеј. Еве сега со ова довршена реконструкција за административен дел, комплетно завршен внатрешен, надворешен, партерен дел. И уште една гордост голема што до сега од отварањето на музеот и покрај пандемијата и ограничените мерки и протоколи имаме околу 2000 посетители кои што дел се од нашата општина, дел надвор и надвор од републиката нормално кои што дошле да го посетат музеот. Исто така одговорот од винарските визби е на високо ниво. Имаме повеќе винарски визби кои што скоро сите се офатени тука со нивни поставки во изложување на нивните производи. Меѓутоа, често е уште поголемо и задоволство кога едно нешто е комплетно. Музејот има душа. Значи, музеј има душа благодарение на директорката Честојева, која што доаѓа токму од музејската професија. И ова катче му даде една душа и дух да биде целина заедно со нејзиниот тим за да функционира. Пошто сами знаете, може да направите и било што, меѓутоа ако нема кој да го води, да го негова ова и да ужива во сето тоа, нема да биде музеј, него било нешто друго. Така да ние сме комплетни и еве една пофалба и до директорката за сите нејзини максимални залагања и можности кои што ги овозможи и како општина, меѓутоа и како граѓани да го имаме овој убав музеј во општина Кавадарци. Законот дозволува да се комуницира, меѓутоа е во согласност со директорката и во согласност со Советот на Обштина Кавадарци, нормално и со граѓаните. Не смееме да
предизвинираме премногу комунализирање за тоа што би се изгубила смисловот на музејска дејност. Така да до одредено ниво можеме да го комерцијализираме и тоа да биде едно дружење заедно пак во дух на музејството. Можам да истакнам дека за 6 месеци постоење од кога е отворен или Винскиот музеј, на големо задоволство можам да констатирам дека навистина стана една задолжителна дестинација не само на граѓаните посетителите од општина Кавадарци, него и пошироко зборувам. Навистина бројот е голем. Посетителите, нивните впечатоци, како што споменав, веќе сите се запишани нели во нашата книга за впечатоци и со заокружувањето на овој административен дел кој што благодарение морам да споменам на Советот на Општина Кавадарци и прецена градоначалникот господинот Митко Јанчев, се заокружува целината и музејот е подготвен да работи нели во полн капацитет. Зачувувањето на работните места, заштитата и унапредувањето на работничките права, зголемување на платите и изминатата година во услови на криза беа врвен приоритет за владата, рече премиерот Зоран Заев по денешната седница на Економско-социјалниот совет. Наоѓањето решенија, рече тој, беше можно само низ суштински диалог со економско-социјалните партнери, синдикатите и работодавачите. И ова година ја испочитувавме традицијата и одржавме работната, но пред се свечена седница на Економско-социјалниот совет во пресред на празникот 1 мај, Меѓународниот ден на трудот. На седницата на телото за трипартитен диалог меѓу работниците, работодавачите и владата, имав прилика да им одадам признание на трудот и на вредните раце на нашите работници, како и на менеджерските иницијативи на работодавачите и нивните компании, кои заедно со владата учествуваат суштински во процесот на креирање на солидарно општество, во кое ќе има економски напредок видлив и почувствуван од сите. Таков суштински и солидарен диалог не изостана и во текот на изминатите 12 месеци. Напротив, можам да кажам дека доби на интензитет и ја покажа сета одговорност и потреба за учество во справувањето со кризата, предизвикана од пандемијата COVID-19. Освен здравието на луѓето, кризата се закани да ги загрози и илјадниците работни места. Токму затоа, на прво место, на економските приоритети на владата, уште од почетокот на пандемијата беше, низ трипартитниот диалог на работниците да им обезбедиме подршка за да се зачуваат стотици илјади работни места, а на работодавачите да им обезбедиме програми за подршка на работниот процес и за континуитет во нивното работење. Успеавме да ги задржиме работните ангажмани на многу наши граѓани и со тоа да држиме економијата жива и динамична, па дури и да забележиме опоравување и напредок во повеќе дејности овие последни денови и месеци. И во време на пандемија и економска криза, со економските политики и со антикризните мерки се обезбедија континуиран раст на просечната плата во земјата и се вкупните плати во државата. Минималната плата се зголеми од 9 на 15 илјади денари и таа ќе расте и понатаму. Важно е и тоа што сега растот на голем дел на платите се поврза со растот на минималната плата како основен патоказ. Па така со зголемувањето на минималната плата се зголемуваат и платите на сите кај кои тоа е така регулирано во колективните договори или со посебните закони. За владата приоритет број 1 е благосостојбата на сите граѓани и граѓанки, а преку функционалниот социјален диалог во фокусот се работничките права, од кои придобивки имаат и работниците, и работничките, а секако и работодавачите. Тоа се покажа и низ отворениот и искрен диалог со социјалните партнери и на сите институции во рамките на владата во изнаоѓање на конечно решение за владината мерка недела, неработен ден. Иако имаше разлики, не одстапивме од отворениот диалог да бидат презентирани сите мислења, но да не се откажеме и да најдеме решение прифатливо за сите. Економските мерки за надминување на последиците од корона кризата даваат резултати. Тоа е потврдено и со бројните официјални статистички податоци.
Согласно економските показатели и очекувања, предвидено е оваа 2021 година економијата да се врати на стабилни стапки на раст, платите да продолжат да растат, а невработеността да се намалува. На крајот, упатувам искрени честитки по повод 1 мај, Меѓународниот ден на трудот, до сите граѓани и граѓанки на Северна Македонија со желби преку заеднички труд и вредна работа да продолжиме сите да учествуваме во заедничкиот прогрес на нашата земја. Министерот за здравство Венко Филипче апелира граѓаните за време на празниците да останат одговорни и да ги почитуваат превентивните мерки за заштита од COVID-19. Тоа што сега се случува оди во насока на смирување на епидемиолошката ситуација. А можност за прекршување на мерките и препораките имаше и до сега, има и од сега натаму. Значи, тие посети во верски објекти, понатаму масовни собирања и тогаш кога не се дозволени во насока на прекршување, се секогаш можни. И секогаш што таму потекнуваат сите проблеми во смисла на појава на мини кластери. Мора да сме сите свесни и со собствен пример, имајќи ја предвид собствената одговорност, да постапиме така како што треба во рамките на ова што сега значи еден живот со мерки, препораки, превенција и така натаму. Мора да се граѓаните свесни што треба да се прави, што не треба да се прави, како самите ќе придонесат да и понатаму епидемијата спласнува, односно бројките се намалуваат. Храмовите се отворени, верски, и џамиите и црквите. И сега, секојдневно, ако има било какви служби и така натаму, луѓето кои што не се придржуваат до превентивните мерки или не водат сметка за заштита на собственото здравје, се изложени на ризик. Не може секогаш да владата каже и да бираме помеѓу тешки рестрикции или целосно отворење или нешто помеѓу, а граѓаните да не се вклучат самите со своите постапки и со собствената одговорност. Од вторник почнува масовна имунизација во повеќе градови во земјава. Ќе се вакцинира и во спортската сала во Кавадарци. Пуштањето на пунктовите за масовна вакцинација, тоа се спортските сали, кои што ќе профункционираат од вторник. Веќе во понеделник на секаде ќе бидат дистрибуирани согласно бројот на пријавени граѓани кинеските вакцини и во Тетово, Куманово, Штип, Кавадарци, Битол и Охрид ќе започне вакцинирањето. Мислам дека ќе биде еден систем кој што ќе овозможи и над 10.000 граѓани на ден да се вакцинираат и воопшто да нема никакви гужви. Вкупно се вакцинирани околу 60.000 граѓани и тука се и постарите лица над 70 години и вработени во критичната инфраструктура. Според нашите пресметки, нешто под 20%, околу 18%, се вакцинирани лица над 70 години од вкупната бројка на лица над граѓани над 70 години во земја. Уште една значајна донација од Република Словачка, системот за поддршка и солидарност од Европската Унија го подпомогна справувањето со ковид пандемијата од самиот почеток, вели Филипче. Тоа е уште една донација во рамките на системот на поддршка и солидарност од страна на земјите членки на Европската Унија, систем кој што започна уште на почетокот на минатата година, со почетокот на кризата и благодарение на кој систем на вистина стигна голем број на медицинска опрема, лична заштитна опрема, маски и така натаму, некои придружни делови од техниката, генератори, без кои што на вистина кризата тешко ќе се менаджираше. Сакам да изразам благодарност во оваа прилика до заменикот министер за надворешни работи и европски прашања на Словачка. Посебно до многу активниот амбасадор во нашата земја на Словачка, со кој што интензивно разговаравме цела оваа измината година и кој што навистина и лично се вложи со своите лични контакти и интензивна комуникација, за да сега оваа донација, која што веќе е ставена во употреба, а тоа се 4 респиратори, стигне во нашата земја, поради тоа што имаше интерес да истата ја добиат и многу други земји. Станува збор за 4 респиратори кои што имаат карактеристики да се употребуваат за пациенти кои што се заболени од COVID и веќе беа пациенти поставени и навистина дадоа одлични резултати. Искрено се надевам
дека оваа соработка ќе продолжи понатаму како следен чекор во целокупниот овој процес на солидарност и помош од земјите членки на Европската унија е пристигнувањето на вакцините и тоа е нешто што очекуваме да се случи следната недела. Станува збор за исклучително важни вентилатори, вие слушате во оваа ковид пандемија, која не ги одмина и децата, а која ќе значат особено важно во нивното лекување. Слободно можам да кажам дека Универзитетската клиника за детски болести едно заедно со Оделот за интензивна нега и терапија представува едно од уникатните единствените оделенија каде нивната употреба ќе значи спасување на детските животи. Затоа, современиот третман и лекување на децата на сите нас ни од исклучителна важност. Овие апарати, донација на словачката влада, се навистина модерни, ефикасни и заслужуваат она што е најдоброто за најмалите. Се разбира и ние лекарите, најдобро владееме со медицината, но сакаме се уште да учиме, па новитетите во технологијата и медицината ќе можеме со големо задоволство да ги прифатиме и да заедно ги споделиме со нашите колеги во Република Словачка, каде што сме и поканети да бидеме гости, да споделиме знаење и вештини и нови технологии во спасување на детските животи, како едно од реномираните места Кошице. Денеска дел од учениците во основните и средните училишта ја бойкотираа наставата. Најверојатно изманипулирани, тие не се приклучија на онлайн наставата. Дали треба да се бойкотира наставата пред самиот крај во оваа тешка година, ќе покаже времето. Кој тоа ги манипулира учениците, исто така треба да покаже времето. Министерството за образование и наука вели бойкотот на наставата не е опција за учениците да ја заокружиме успешно учебната година. Во Кавадарци денеска се бойкотираше или наставата се бойкотираше во половина од училиштата. По добиените информации дека изолирани групи на ученици во неколку училишта во државата по насоки од родителите и старателите ја бойкотираат наставата, Министерството за образование и наука упатува апел за разумност и повторно приклучување кон останатите деца од нивните класови, затоа што постапката не оди во прилог на нивната едукација. Секој пропуштен час, особено сега, кога воспитно-образовниот процес се организира во вонредни околности во услови на пандемија, значи пропуштено знаење кое тешко се надоместува. Причината за бойкотот на наставата е неоправдана, ако се има предвид дека дигитализацијата на образованието е глобален процес кој се случува во голем број земји во светот, а Северна Македонија мора да фати чекор со современите трендови и да се приближува кон стандардите за квалитетно образование кои ги наметнуваат развиените општества. Пишуваат од Министерството за образование и наука и додаваат: дигитализацијата на материјалите за учење е дефинирана во новиот закон за учебници и други наставни и дидактички материјали и предвидено е истата да се случува етапно, почнувајќи во четврто одделение од следната учебна година, така што во овој момент тоа воопшто не ги засегнува средношколците и тие немаат причина за отсуство од настава по тој основ. Законското решение кое се однесува на учебниците е во целосна согласност со потребите кои ги наметнува светот во кој тие живеат, а тоа е светот и ерата на дигиталната технологија, и никој од нив не треба да поттикнува или поддржува отпор кон промени во чиј фокус е нивниот најдобар интерес и промени кои ќе ја унапредат наставата, интеракцијата помеѓу наставниците и учениците, ќе го намалат обемот на домашните задачи и работата на родителите и старателите со учениците и ќе донесат подобрување на севкупниот квалитет на националниот образовен систем. Апелираме учениците кои денес не се дел од часовите да ја продолжат наставата и успешно да ја завршиме учебната година. Во меѓувреме, граѓаните да продолжат да ги следат информациите кои ги објавува МОН во врска со креирањето и имплементирањето на промените во образовниот систем, бидејќи сите други извори на информации можат да бидат неточни и од манипулативна природа, со намера да поттикнат несакани реакции токму од страна на учениците и нивните семејства, се вели на крајот во писмената реакција од Министерството за образование и наука. Царовска да ги објасни мултимедијалните содржини на фотокопии.
побара денеска од ВМРО ДПМН. Од оваа политичка партија велат дека Министерката за образование ја спинувала оваа тема. Во недостаток на аргументи и немање конкретни одговори на поставените прашања од страна на наставниците, родителите, учениците и пратениците, Мила Царовска го губи тлото под нозете и во паника се почесто се обидува да ја спинува темата. Арогантно и наетливо ги навредува сите, им го подценува капацитетот и кредибилитетот на пратениците, ги омаловажува родителите, ги критикува наставниците и сето незадоволство од споменатите го препишува на влијанието на ВМРО-ДПМН. Повторно ја подсетуваме за нашиот став, изнесен многу пати. Ние немаме ништо против дигитални учебници со интерактивни и мултимедијални содржини и со наратор по можност да биде додаден. Ние бараме печатени, убаво илустрирани, модерни учебници за учениците кои ќе посакаат да ги имаат. Ние бараме да оствари тоа што во концепцијата самата го има предвидено. Еднаков пристап и еднакви можности за сите ученици во образовниот систем. Тоа со дигитални учебници, за оние кои може да си дозволат и печатени учебници, еднакви на црно-бели фотокопии едноставно не е возможно. Или накусо, Царовска да ги објасни мултимедијалните содржини на фотокопии. Всушност, да го објасни принципот на дрвено железо. Како во така печатени учебници, кои таа ги промовира, ќе се пренесуваат мултимедијалните содржини од дигиталниот учебник? Откако и стана јасно дека тоа не е возможно, сега таа ветува библиотечен фонд во секој училиште од таблети. Ние не ја веруваме, затоа што ништо оваа влада што го ветила го нема остварено и длабоко сме убедени дека доколку имаше сериозна намера тоа да го стори, таа и досега ќе обезбедеше таблети за најранливите категории. Тоа како и кога ќе ги изготви дигиталните учебници, се уште нема одговор. Конфузијата и неконзистентноста по изјавите дополнително ја влошуваат состојбата и недовербата, а паниката е веќе видно присутна кај Царовска и таа доведе до злоупотреба на Европското знаменце и негово додавање во новиот предлог закон за измени и дополнувања на законот за учебници. Злоупотребата на моќ против собствениот народ го промовира на најсилно можно ниво. Социјалдемократската младина на Македонија го поддржува новиот концепт на комбиниран модел на примена на електронски и печатени учебници. СДМ го поддржува новиот закон за учебници, кој обезбедува квалитетна содржина за учење и комбиниран модел на примена на печатени и електронски материјали. Со овој закон ставаме крај на неквалитетните учебници кои уништуваа генерации ученици, учебници кои беа полни со дискриминаторски содржини, стереотипи, говор на омраза, која зајакнуваа патриархалната улога на жената, ги туркаа на маргините на општеството, веќе исклучените социјални групи. Ја загреваа меѓуетничката омраза и ја представуваа власта како доминантна и моќна, поставена наспроти граѓанинот како мал и ситен. Учебниците имаа безброј печатни, логички и граматички грешки. Беа полни со невистини и манипулативни содржини. Ваквото образование ги рангираше македонските ученици на дното на меѓународните тестирања. Со новиот закон ги следиме современите образовни трендови. Правиме промени за да држиме чекор со сите европски земји, кои забрзано ги дигитализираат своите општества. За прв пат имаме закон во кој што јасно се наведува дека учениците кои се од социјално ранливите семејства, како и за учениците со попреченост, училиштето е должно да обезбеди пристап до електронски уреди и помошна технологија. За прв пат имаме закон кој што обезбедува учебници на Брајово писмо за учениците со оштетен вид. Новата концепција за основно образование ќе ги изгради децата во личности кои се образовани, функционално писмени и кои нема да имаат огромни јазови во знаењата со своите врсници од развиените земји. Напротив, ваквиот образовен систем ќе има возможи висока квалификација на пазарот на трудот, дома, во регионот и во Европа. Модернизацијата на наставата е за квалитетно образование, вели пратеничката и заменик председател на Комисијата за образование и спорт Лолита Ристова. Периодов сме сведоци на неосновано разбранување на јавноста, главно
од опозицијата за предлог законското решение за учебници и наставни помагала, кое во следниот период ќе биде во собраниска процедура. Отворено сакаме да порачаме и да информираме дека придобивките од овој закон се големи и бенефит ќе имаат не само учениците, наставниците и родителите, туку и целото образование и државата, и за тоа има непобитни факти. Конечно, на учениците ќе им бидат достапни современи материјали за учење, како и секаде во светот. Наставниците по секој предмет ќе имаат повеќе избори на информации, односно ќе се користат најмногу три учебници. Учебниците ќе се користат за подсетување на веќе помината материја. Новите материјали за учење треба да наметнат учење со разбирање, наместо фактографско учење, а тоа значи дека се намалува содржината, а се зголемува квалитетот и на податоци, и на факти, кои што се лесни за помнење и кои што се применливи во секојдневието. Децата ќе ја совладуваат наставната материја во училница, преку интеракција со наставниците, а помалку ќе работат дома со родителите. Трето, и многу важно, е дека сегашните генерации, децата, младите, растат во една дигитална ера, која е нивно секојдневие, па оттука и во училиштето. Во досегашните учебници беа во очувани бројни грешки, нелогичности и пропусти. Затоа сега ќе се елиминираат грешките и нелогичностите во учебниците, а учениците ќе можат да учат од повеќе извори на информации и да стекнуваат повеќе знаење. Затоа и македонскиот модел на примена на материјали за учење е комбиниран. За учениците од прво до трето одделение и понатаму се обезбедуваат хартиени учебници, додека за учениците од четврто до девето одделение се обезбедуваат дигитални учебници како прва опција. Но, доколку некој има потреба од печатен учебник, училиштето тоа има обврска да му го обезбеди. Секој учебник ќе биде достапен исто така и во аудио формат, а додека за лицата, односно учениците со оштетен вид, ќе се печатат учебници и во Брајово писмо. Учебниците и понатаму остануваат бесплатни. Реформата ќе се одвива постепено и дигиталните учебници ќе се воведат само во четврто одделение од септември оваа година. Лектирите и понатаму остануваат во печатена форма. За реализирање на наставата ќе се обезбедат IT уреди од училиштата доколку од било кои причини некој ученик не е во можност да ги користи електронските учебници. Училиштата пак имаат должност да ги испечатат и во хартиена форма да им ги доделат материјалите доколку за тоа има потреба и желба. Материјалите за учење ќе им бидат достапни на секој ученик. Почитувани, искрено веруваме дека новите реформи во образованието ќе бидат од најголем интерес и во корист пред се за учениците. Понудата на ВМРО-ДПМН е одбрана на силници и криминалци, и тоа не е никаква алтернатива, затоа постојано се поразувани на избори. Пресконференција на портпаролката на СДСМ Богданка Кузеска. Целата јавност вчера беше згрозена од аудио снимка со скандалозна содржина, каде се слушаат два гласа за кои се тврди дека се дело до судените за 27 април, од кои еден од нив упатува закани за ликвидација на председателот на СДСМ и премиер Зоран Заев и на луѓето кои го поддржуваат. Ваквата снимка доаѓа само неколку дена по протестите поддржани од ВМРО-ДПМН, каде се бараше осудените за 27 април да бидат ослободени. За случајот 27 април, почитувани, се води судски процес и против организаторите, а според информациите споделени од Министерот за внатрешни работи, постоел и план во ВМРО-ДПМН, наречен Дивиот ангел, по кој требало да се реализира насилството во собранието. На протестот со иста сценографија, како онај на 27 април во 2017 година, со истиот хушкачки наратив, кој потикнува омраза и поделби, Христијан Мицкоски ги нарече осудените за крвавиот четврток уставобранители. Ете зад какви ликови, зад какви насилници застана ВМРО-ДПМН и Христијан Мицкоски. Мицкоски и ВМРО-ДПМН бараат слобода за овие луѓе,
осудени насилници кои се закануваат дека ќе го повторат насилството, се закануваат со убиства. Тие кои посегнаа по животите на пратеници, новинари, луѓе од собраниските служби, кои претепаа пратеник кој заврши во кома, тие Мицковски ги нарекува уставобранители. Насилници не се и никогаш нема да бидат уставобранители. За сите овие години, предводена од Мицковски, ВМРО-ДПМНЕ почитувани покажа дека е само партија која брани криминал, брани насилници, шири лажни вести и блокира важни процеси. Тоа е алтернативата што Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ им ја нудат на граѓаните. Додека СДСМ работи на демократизација на обштеството, на интеграција и економски развој, ВМРО-ДПМНЕ е на браникот на криминалот и работи спротивно на интересите на граѓаните и државата. Додека СДСМ исполнува стратешки цели, како членството во НАТО и забрзана интеграција во Европската Унија, ВМРО-ДПМНЕ се обидува да ја врати државата назад во меѓународна изолација и внатрешни поделби. Разликата почитувани е евидентна и суштинска. Граѓаните тоа го препознаваат и токму затоа ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски 6 пати се казнувани од народот и ќе бидат казнувани и натаму, затоа што освен деструктивност, омраза и поделби, не нудат ништо друго. Од МВР информираат за спроведените акцијски контроли во изминатото денонокие. Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден продолжи со засилените акцијски контроли во областта на сообраќајот. На територијата на град Скопје изречени се вкупно 187 мерки, меѓу кои за возење повеќе од дозволената брзина 34, 13 за возење без возачка дозвола, 6 за технички неисправни и нерегистрирани возила. Изречени се 19 санкции за користење мобилен телефон, 17 за некористење сигурносен појас, 7 прекршоци што ги чинат возачи на мотоцикли, 3 за непочитување на првенство на минување и 46 санкции за непрописно паркирани возила. Засилените акцијски контроли продолжуваат и во наредните денови, апелираме до граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи за да ја зголемиме безбедноста во сообраќајот и заедно да придонесеме за посигурни патишта. Од 21 часот до 5 часот изутрина, констатирано е дека 42 лица не ја почитувале забраната за движење. Во текот на изминатото денонотие, пак на територијата на Република Северна Македонија, за мерката за носење лична заштита на лице, регистрирани се 521 прекршок. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да ги почитуваат мерките и протоколите донесени од владата и сите заеднички да придонесеме за спречување на ширењето на COVID-19. По 11 години застој и недостиг од 500 подофицери во армијата, во оваа година создадовме 120 подофицери кои ќе го зајакнат составот на армиските сили, рече денеска министерката за одбрана Радмила Шекеринска на промоцијата на новите подофицери. Ви честитам за првиот подофицерски чин. Со овој настан и со овој денешен чин ја заокружуваме една од важните цели, не само за оваа година, туку така речи за цела деценија во работењето на нашата армија. Цели 11, да, цели 11 години нашата армија немаше ниту курс за подофицери, ниту производство на подофицери. И во тие 11 години акумулиравме недостиг од повеќе од 500 подофицери, без кој ниту една армија, а камоли НАТО армија, не може да биде цела. Оваа година, во тешки услови на корона, на епидемија, на кризни состојби, успеавме да ја завршиме оваа цел, која што стоела како проблем 11 години. Во оваа една година создадовме нови 120 подофицери и практично решивме една четвртина од проблемот кој што е наследен во предходната декада. Сакам да кажеме дека овдека не застануваме и дека буквално сакаме да го надоместиме тоа што како проблем тлеело долги години. Многу генерации во нашата армија изгубија шанса да останат и покрај одличниот квалитет и одличното необходно искуство
само заради тоа што немаше производство на подофицери. И нашиот успешен обид беше со првата група на 120 подофицери да покажеме дека тоа веќе никогаш нема да биде проблем за македонската армија. Денеска пред нас се 55 подофицери, заедно со предходната група од 65 ја формираат бројката на 120 нови подофицери кои што веднаш ќе го зајакнат составот на нашите армиски сили. Ќе продолжиме да работиме за да во армијата никогаш нема празни подофицерски места, заради тоа што вие го покажувате правецот за секој војник. Вие ги организирате, ги инспирирате, ги мотивирате и ги насочувате. Ги учите на дисциплина и на одговорност. Доаѓате од базенот на професионални војници и вие најдобро знаете што значи да се биде војник и што значи да се биде добар, професионален, лојален војник. Вие сте рбетот на армијата, а за секоја држава е клучно тој рбет да биде исправен и да биде цврст. За да мотивирате, морате и вие да бидете мотивирани. И тоа е наша обврска и наша задача. И на тоа, луѓето кои што се овде и многу луѓе кои работат со нас во Министерството и во Генералштабот, работат секојдневно. Ја обновивме вашата лична опрема и обезбедивме не само вие, туку сите припадници на армијата да имаат нови борбени униформи, го обезбедивме новиот комплет борбени униформи, ја обезбедуваме свечената униформа, обезбедивме гортекс, дополнителни униформи, чизми, спортска опрема, алпинистичка опрема, вооружување и техника, како што се новите автоматски пушки, и за прв пат во историјата наша ја започнавме и набавката на нови оклопни транспортери кои треба да го гарантираат вашиот, да го штитат вашиот живот и животот на вашите војници. Интервениравме и во платите, и во бенефициите кои долго време сте ги заслужувале. Секој од вас денеска прима закупнина која што го надополнува вашиот буџет. Војниците кои се ваша обврска ќе бидат попосветени на службата, затоа што со новите измени на Законот за служба предвидуваме уште една опција за сите оние кои што полнат 45 години не успеале, за разлика од вас, да станат подофицери. Освен шансата да работат во државната управа, сега ќе добијат шанса и да заминат со финансиски надоместок кој што ќе им гарантира нов почеток. Така се гради армија, така се гради држава и така се гради чувството на лојалност, патриотизам и припадност на нешто многу поголемо од сите нас сами. Одговорноста која ја носите и ќе ја носите на вашите рамења е голема, но јас немам дилеми дека сите вие кои успешно ова го завршивте, ќе одговорите на предизвикот. Сакам особено да честитам и на тројцата прворангирани со најдобар успех, да честитам на оние кои што и покрај тоа што беа први, денеска говореа во име на сите вас. Тоа е лидерство. Тоа е заедништво и тоа е тим кој победува. Да ви е со среќа, да ви е со успех и секој ден да работите на подобра, поуспешна и помодерна армија. На крајот вестите и прогноза за времето. Утре ќе биде сончево и топло со мала до умерена облачност и со слаб до умерен ветер од јужен правец. Попладне претежно на југоистокот ќе има услови за нестабилна облачност, температура до 29 степени. Емитувавме вести, имајте секој добро со нашата програма.